Руски Росатом е блиску до завршување на првата турска нуклеарна централа, а Анкара вели дека има планови за изградба на втора руска нуклеарна централа. Со оглед на тоа што Русија е под зголемени санкции од западните влади, аналитичарите велат дека нуклеарната енергија е клучна за разбивање на финансиската изолација на Москва. Rosatom is not only in Turkey. Росатом не е само во Турција, тие се и во Унгарија, Финска, Египет и Саудиска Арабија. И затоа сакаат да видат успех на турскиот проект за да биде пример за другите. И затоа Путин ќе го изврши целиот притисок што може врз Ердоган. Putin will put all the pressure it can to Erdogan. Нуклеарната централа, кој стана важен символ на продлабочување на односите меѓу турскиот претседател Реджеп Таип Ердоган и неговиот руски колега Владимир Путин, Анкара е решена да ја намали зависноста од увезената енергија. Аналитичарите велат дека немала многу избор освен да се сврти кон Русија, единствената земја што била подготвена да го финансира проектот вреден $20 милиарди. The problem is the West is not prepared to bring finance. Проблемот е што Западот не е подготвен да донесе финансии во Турција. Значи би биле повеќе од срекни јапонски, европски или американски компании да градат и да помогнат во изградбата на турската енергетска инфраструктура, вклучително и нуклеарната. Но тие не се подготвени да финансираат такви големи проекти. They're not prepared to bring to finance such major projects. Сепак експертите ја доведуваат во прашање одлуката за зголемување на зависноста на Турција од руската енергија. Turkey depends heavily on Russia for natural gas somehow. Турција во голема мера зависи од Русија за природен газ, сурова нафта, јаклен и други петрохимиски производи. И политички исто така има многу блиски односи. Повторувањето на истата зависност од Русија за нуклеарните централи не е добра идеја. Зашто денес можеби ќе бидете пријателски расположени со Путин. Господ знае што би можело да се случи за 2-3 години подоцна. God knows what might happen down the road 2 years, 3 years later. Анкара исто така преговара со Кина и Јужна Кореја за изградба на трет реактор. Аналитичарите велат дека за Кина таков проект добро би се вклопил со новата стратегија на Пекинг за олеснување на големи инфраструктурни проекти. Променетата стратегија е да се инвестира во зелена енергија, мислам на обновлива енергија. Кинезите се добри во тоа, нели? Кинеските компании навистина стануваат конкурентни. И ако тоа се случи, тоа ќе биде една од најважните кинески инвестиции, не само во Турција, туку мислам и во регионот. Но аналитичарите предупредуваат дека западните сојузници на Турција ќе бидат загрижени поради долгорочните обврски на Анкара за огромни енергетски проекти со Русија и Кина, во услови на тековни тензии и со Москва и со Пекинг.